Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено. Со задоволство можам да кажам веќе дека трета година општина Гостивар постојано и сите граѓани и компаниите во општина Гостивар активно се вклучени во донирање на дрвја и постојано секоја пролет и секоја есен садиме многу дрвја. Така и оваа пролет, денес, значи, Денот на екологијата, планиравме да го обележиме со почеток на садење на дрвја, меѓутоа поради временските услови денес нема да можеме да ги насадиме, ама сакам да најавам дека во идниов период, значи во идните две недели, ќе се засадат околу, сега за сега, околу 100 дрвја кои ќе ги донираат компаниите во Гостивар. И сакам да ја поздравам културата на нашите граѓани и на компаниите кои постојано веќе и самите не бараат за да донираат дрвја со цел, нели, да придонесеме во борбата против климатските промени и во борбата за чист воздух. Посебно сум среќна што гостиварчани и гостиварските компании вистински сакаат да придонесат во борбата против климатските промени и чистиот воздух, а и реков, како што реков, секогаш тука со нас се паркови, зеленило со кои заедно секогаш го организираме садењето на тие дрвја. А иначе сакам да кажам уште дека општина Гостивар вистински постојано не поддржува во сите наши активности и ова не е козметика, него вистина, еве, сите идеи што ги имаме, можеме да ги спроведеме со поддршка од општината. Civilmedia.mk. Слободно, независно, отворено.